Сатеска, река која тече во југозападниот дел на Македонија. Извира во планинскиот дел на областа Дебарца, во пазувите на Плакенска и Илинска планина. Течејќи низ котлината Дебарца, собира вода од 6 притоки, за потоа, пробивајќи се низ Бутунската клисура, да навлезе во Струшкото поле, каде тече се до незиното влевање во Црн Дрим, односно во Охридското езеро. Името на реката потекнува од зборот Затеска, што означува теснина помеѓу две страни, два рида, каков што е впрочем и најголемиот дел од незината долина. Долга е 31 километар и е најголемата река во сливното подрачје на Охридското езеро. Но наместо гордост, таа со години е рана на езерото. Охридското езеро ја достигна критичната точка од 694 метри или 25 сантиметри над максимално дозволената кота. Зголеменото ниво на водостојот може да предизвика и нови поплавувања на крајбрежјето. Експертите предупредуваат дека причините за ваквата состојба потекнуваат од 1961 година со внесувањето на Сатеска во Охридското езеро и неизградбата на соодветен регулиран систем за истек на Црн Дрим од Струга. Пред 60 години направен е проект со кој Сатеска наместо во Црн Дрим се влева во Охридското езеро. Тоа е направено од неколку причини. Да се оневозможи внесување талог во акумулацијата Глобочица, да пресуши Струшко блато и да се зголеми потенцијалот на Охридското езеро за производство на електрична енергија. Но според анализите на Хидробиолошкиот завод, зависно од сезоната, Сатеска внесува и до 129 тони дневно суспендиран материјал во езерото. Талогот за половина век извршил деструкција на живеалиштата од северниот дел на Охридско езеро, при што се доведува во прашање обстанокот на некои ендемични видови кои живееле или се уште живеат тука. Димче Мајковски е риболовец од својата четврта година, а Сатеска ја знае подобро и од собствениот дом. Се договоривме да се најдеме токму на точката каде што речната и езерската вода стануваат едно. Ево, Сатеска, погледајте, сред лето, кога нема дождови, како е матна. Ова е матна што го работат патот. Сето ова тиња и мил се влива во езерото и се таложи. Дури 39% од вкупниот фосфор кој потекнува од притоките на езерото се внесува преку Сатеска, која придонесува со скоро третина од вкупниот азот во Охридско езеро. Според извештаите за напредокот кој владата го доставува до Комитетот за светско наследство на УНЕСКО, Сатеска има повеќекратно потврдено негативно влијание врз квалитетот на водата на Охридско езеро, како и на животинските и растителните заедници кои го населуваат литоралниот дел на езерото. Наодите на фитопланктони во близина на речните притоки загадувачи укажуваат на промена на видовите, односно промена кон доминација на неендемски видови. Овие сознанија укажуваат на тоа дека зголемувањето на концентрацијата на хранливи материи во езерото, што доаѓа со загадувањето, ги фаворизира неендемските видови алги и како резултат може да води до истребување на некои ендемски видови. Проблемот е голем. А Мајковски со емоции зборува со години за оваа мака. Значи, сега водата треба да види скоро кристално чиста. А е жолта. Ајде да поминиме на брзина. Со ова што се сврти Сатеска во езерото, се донесе, сега од овде не се гледа, кога е мирно или... Не, може да се види дека околу 250 до 300 метра внатре има мил, има ред песок, како што е ова по крајот, и то се шири на двете страни. Да не зборуваме за загаденоста со тоа што носи фосфати, земјата, милте и така натаму. За да видиме како наносот земја што го носи Сатеска го менува нивото на водата во езерото, со Мајковски се соблековме и влеговме во водата. Цел ова е песок е наносот од Сатеска.
и ова внатре, и ова све наваму што се гледа, каде што ќе одиме сега, тоа е наносот што моментално е издигнат, меѓутоа неговата височина и све зависи од водите кои доаѓаат од Сатеска, колку ѓубре носат и нанос, и од брановите од езерото колку го враќаат или го подигнуваат нагоре. Цел еден мал остров направила реката во езерото, носејќи го овој песок, загрозила растенија и животни што живееле токму во овој дел. Последните две години во каналот Студенчишта во Охрид, порано беше зимовник и на плашица, грунец, крап и слично, последните две години скоро воопшто не влегува риба, затоа што нивото на езерото е ниско, влезот во каналот останува на ниско ниво и рибата не влегува внатре. Се изгуби рибата во зимовниците во Трпеца, во Радожда и низ други места низ езерото, за кој има дел влијание на ова брзото спуштање и кревање на водата. Менувањето на нивото на водата и наносот од песок од Сатеска ја менуваат и еколошката слика од околу. Некогаш го покриваат срамот на посетителите кои биле да уживаат токму овде, а некогаш го откриваат за да не потсетат дека на ова место смеа закопале собствената совест. Но малку подалеку од овој брег, во близина на селото Волино, со Мајковски бевме да се увериме во друг срам, овој пат на државата. Погодете каде завршува песокот кој се вади додека се гради автопатот Кичево-Охрид. Ни помалку ни повеќе, во или околу Сатеска. Она е песок што го гледате горе. Така. Она е донесен од одзгоре што го работат патот и што работат околу патот. И она е нанос порано не беше, онде имаше вирови. Ме разбирате, ова е све вештачки направено. И седека што вештачки се менува коритото, реката и све, се уништува животинскиот свет во тој дел. Сега тука дното е покриено со мил, како овај дел што е овде, гледате, покриен со мил, и тука не се задржува повеќе рибата, затоа што нема изворна храна. За ова медиумите веќе известуваа лани. Од еколошкото друштво Грашница побараа одговорност. Направена е екокатастрофа. Не знаеме дали е ова направено непромислено, но во една ваква состојба загрозен е животинскиот и растителниот свет во реката. Стравот од поплави кај местното население останува и денес. Велат, реагирале до сите надлежни институции да се спречи нелегалното извршување на градежни работи врз коритото на реката Сатеска. Стравуваат дека неправилното запирање на водата ќе ги поплави. Почетокот и крајот на загадувањето на речните води е тешко да се најде, бидејќи тоа се случува буквално по секој пат и на секое место. Овде околу има доста овошје и дел од овие хемикали со кои се прскат овошјата завршуваат во земјата оттаму преку дош и слично одат во река Сатеска. Најлошо е тоа што дел од опремата со која се вршат прскање на овошките ја мијат во самата река и доаѓа на одредени делови за отруење на рибата и целиот животински свет во тој дел. Мајковски не запира. За својата омилена река може да зборува без престан. Но откако се разделивме со него, одговор побаравме од локалните власти. Од Охрид велат, Сатеска мора да се врати во старото корито за проблемите да запрат. Првата студија од 1977 година го покажала токму ова, дека Сатеска треба да се влева во црн дрим. Нова студија од 1998 година покажала дека не мора целиот водотек на Сатеска да се врати назад. Но во 2018 година, Струга, Дебарце и Охрид побарале помош од UNDP за да ја вратат реката онаму каде што течела до 1961 година.
Сега, сите надежи ги блеваат во овој проект започнат пред 3 години. Во смисла на техничка подршка, подршка во однос на човечки ресурси, и како што реков, се надеваме дека од април наредната година ќе биде конкретно реализирано. Што тоа значи? Најконкретно тоа значи дека 80 до 90% од водотекот, значи од водата во Сатеска, ќе биде вратено во старото корито, а 10 до 20% повторно ќе биде оставено да се влива во Охридското езеро. Со тоа што најзначајна работа е следнава. Значи, ќе се направи нов разделник, кој ќе, не водотекот ќе го разделува, како што реков, меѓу 80-90% во старото корито и 10-20% во Охридското езеро, и ќе се изградат своевидни насипи кои ќе го седиментот кој го носи реката ќе го прибираат. Тоа подразбира дека ќе може тука, значи, да има и економска оправданост, тој седимент да се користи понатака, или популярно, како викаме, сепарации ќе бидат изградени. Во овај момент ние сметаме дека ова е издржан проект кој во многу ќе придонесе да се намали загадувањето во Охридското езеро, а пред се таложење на седиментот во Охридското езеро. Во изминативе, значи, 2 години, 2,5 години, бевме во интензивна фаза на разработка на можностите, односно студија за враќањето на коритото на река Сатеска. И веќе оваа година сме во интензивна фаза на изготвување на техничка документација, основен проект кој што треба да ги даде основните елементи за враќањето на коритото на река Сатеска текот, односно во нејзиниот природен тек. Оваа активност, овој проект, изготвувањето на овој проект се одвива во рамките на една поширока регионална иницијатива. Тоа е така наречениот Дримски проект, кој што има за цел воведување на така наречено интегрално климатски отпорно управување со ризиците од поплави во рамките на Дримскиот слив. Тоа е регионален проект во кој што учество имаат нашата држава, црногорската страна и албанската страна. Копањето на коритото на Сатеска и директното влевање во Охридското езеро имало како еколошки последици, така и зголемување на ризиците од поплави. Од UNDP велат дека проблемот е решлив со 400.000 долари. Во периоди на интензивни врнежи, реката Сатеска има корито кое што знае да носи за кратко време голема количина на вода, и при влив во самото Охридско езеро, крајбрежните места што се населените селски места вдолж Охридскиот струшкиот регион, бидејќи се регулира испустот на Охридско езеро, знаеме преку Црн Дрим, во такви периоди често пати испустот не е во можност, значи, да ги пушти тие количини на вода што Сатеска ги носи. Токму за таа цел, со имплементација на овој проект, на овој зафат, всушност ние ќе успееме некаде околу 90% од средногодишните води кои што Сатеска ги носи во Охридското езеро да бидат насочени, односно премостени, да се вливаат директно во коритото на Црн Дрим. Всушност, со реализација на овој проект, ние постигнуваме две цели. Тоа е, значи, намалување на ризикот од поплави во населените места во Охридско струшкиот слив, а од друга страна, решаваме во голем дел еден горлив еколошки проблем, а тоа е оптоварувањето на Охридското езеро, бидејќи Сатеска по својата природа носи голема количина на органски седимент, различни типови на загадувачи, кои што директно се вливаат во Охридското езеро. Од UNDP се надеваат оти до година ќе соберат сета документација и ќе добијат дозвола од сите институции за да може проектот да се сработи. До тогаш Сатеска и по 6 децении ќе прави истата штета на Охридското езеро.